Денеска имавме можност да учествуваме, но истовремено и ние како Министерство за економија да организираме јавна дебата што се однесува до новиот предлог закон за енергетска ефикасност. Еден закон што произлегува и од врските што ние како Република Македонија ги имаме кон енергетската заедница. Значи, ние веќе сме го подготвиле финалниот драфт и сега очекуваме да придонесуваат во ова законско решение, се со цел да се направи уште подобар законот за енергетска ефикасност од сите затегнати страни, вклучувајќи ги тука енергетските компании, но истовремено и сите здруженија и стопански комори во Република Македонија. Еден многу важен закон што се однесува до намалувањето на потрошувачката на електрична енергија во Република Македонија, но истовремено ќе произлегуваат и обврски кон јавните институции и новите градби во Република Македонија, а сите граѓани што ќе купуваат производи ќе имаат увид на тоа колку тие производи се енергетски ефикасни. Значи, со донесувањето или со предлог законот што ќе биде пратен и усвоен во Владата на Република Македонија и пратен до Собранието, ние веќе го заокружуваме пакетот на реформи што се однесува во енергетскиот сектор и сме потполно убедени дека со отварањето на преговорите со Европска Унија, кога ќе се разговара за поглавието 15, каде што е енергетиката, ние за многу кратко време ќе ја завршиме тоа поглавје и Република Македонија ќе продолжи со другите поглавја, имајќи во предвид дека претходно сме ги направиле сите потребни реформи и барања од Европската комисија.